Штипската болница на чекор до активирање на планот Б. Инфективното одделение го исполни капацитетот. Доколку во текот на утрешниот ден се примат нови пациенти, а во меѓувреме нема излечени, ќе се изврши реорганизација на нервното одделение, кое е во иста зграда со инфективното и се разделени само со една врата. Ситуацијата е сепак под контрола и доколку има потреба, се вклучуваат и неколку кревети кои се секогаш на располагање на инфективното одделение, неколку кревети плюс, а и информирани се вработените на неврологија, доколку има потреба да се ослободат некои простории и од тоа одделение. Не стивнува жариштето во Штип. Изминатите неколку денови градот постојано бележи двоцифрена бројка на новозаболени. Најголем дел се од конфекција, но има и од фабрика за чевли. Во самоизолација се и петмина вработени во штипскиот затвор, откако нивни колега добил позитивен резултат. Засега во самоизолација нема осуденици. Имаме контролирано влегување во установата и со задолжително мерење на телесната температура, задолжителна дезинфекција на сите вработени и осудени лица, како и секојдневна дезинфекција на сите простории во установата. Работнички кластери се формираа и во Свети Николе. Двајца заболени има во конфекција. Доколку се појави зголемување на бројот, сопственикот најавил нејзино затварање. Епидемиолозите ги работат и контактите на поштар од Лозово, кој на работа одел до средината на минатата недела.